Владата пресече, без разлика на притисокот кој го врши опозицијата, нема да прифати амнестија. Ова во изјава за медиумите го потврди портпаролот Миле Бошњаковски, кој истакна дека нема да се случи ниту директно, ниту индиректно, ослободување од вина и одговорност за функционерите од предходната владеачка гарнитура во постапките кои се во тек, а произлегува од бомбите на Заев. Владата изразува задоволство дека не постои никаква можност за амнестија, директна или индиректна, за случаите за кои што се води веќе постапка од бомбите кои што произлегува во изминативе две години, три години, простите. Дека една од работите за кои лидерот на опозицијата Христијан Мицковски се обидел да се испазари, е амнестијата потврди во понеделникот и премиерот Зоран Заев, откако по неуспешната лидерска изјави дека во текот на целиот процес, председателот на ВМРО ДПМН се обидувал да ги прикрие своите вистински намери да издействува амнестија за своите ментори и колеги, изјави Заев. Мицковски денеска се обиде да ги прикрие своите вистински намери. Откако виде дека не постои ниту минимум шанса да се согласиме воопшто да разговараме за директна или индиректна амнестија, денес беше принуден декларативно да се откаже од неговата срамна цел, по секоја цена да издействува спас за неговите ментори и колеги. Меѓутоа, првиот човек на ВМРО ДПМН негираше дека негова цел било да овозможи амнестија за предходното раководство на партијата, тврдејќи дека тие информации биле спин на власта за да го тргне вниманието на граѓаните од договорот со Грција и криминалот во врвот на државата. Тоа беше еден обид да се сврти вниманието на јавноста од реалните теми, од штетниот договор кој што го имаме подпишено со нашиот јужен сосед Грција, но и од оние реални теми кои што ни се случуваат во последно време, а сведоци сме, јавноста е сведок на сите оние потенцијални коруптивни деанија во делот на доделување на тендери на човек фирма од неколку десетици милионски тендери. Последната лидерска која требаше да биде конечна сепак затај во делот на референдумот, односно прашањето кое би требало да биде поставено пред граѓаните на Република Македонија.